Од никого не слушнав како ќе ги вратиме долговите. Ние сме презадолжена држава. Мене ми е страв дека ние идеме на кај банкрот држава. Како да се состави ефикасен и рационален владин кабинет? Па ние имаме африканска влада. Ние имаме 16 ресора, 16 министерства, имаме многу министри кои што се без ресор, имаме подпредседатели на влада кои што секаде во светот еден е подпредседател на влада. Во Хрватска така што во просек постапка се буди 2 години. Тоа во однос на казнена постапка со сите нишани. Колку инфлацијата ги јаде платите? По голема продуктивност да се вградат или да се вкалкулираат во цените на крајните производи и услуги. Заради тоа и не постои опасност за одвртување на така наречената спирала плати цени. Да имате мир, значи не едноставно да се чувствувате смирено и спокојно. Тоа значи да бидете во мир со останатите. Гледате Трилинг вечерва 20 часот и 45 минути.